Задачата гласи: Брусиме еден цилиндар така да радиусот се смалува за 2%, а висината за 3%. За колку се намалува волуменот на цилиндерот? Задачата не е тешко за решавање, е тешко за организирање. Решение. Нека V1 е волуменот на оригиналниот. Волуменот на цилиндар е P по R, ние ќе пишеме R1 на квадрат по H1. Нека V2 е волуменот на брусениот. И тоа е P по R, сега 2 на квадрат по H2. Сега, ако го гледаме односот V2 врз V1, се разбира дека ќе добиеме нешто како 97, 96, нешто натаму. Значи, нас ни треба 1 минус 100, за да знаеме колку се смали волуменот. Значи, ова е целта на задачата. Што знаеме? Ние знаеме односот R1 со R2 и односот H1 со H2. Точно што знаеме? Знаеме дека R2 е еднакво на 1 минус 0,02, значи се смали за 2% на R1. Значи R2 е еднакво на 0,98 R1. Исто така знаеме H2 е еднакво на 1 минус 0,03 по H1. Значи H2 е еднакво на 0,97 по H1. Заменуваме. Имаме 1 минус V2 врз V1 е еднакво на 1 минус, имаме P горе по, и сега R2 на квадрат. R2 е 0,98 R1 на квадрат. Тоа е R2. По H2, H2 е 0,97 по H1. Делено со P по R1 на квадрат по H1. Имаме еднакво на 1 минус и што се крати? Одма P се крати и H1 се крати и R1 на квадрат со R1 на квадрат ќе се крати. Останува 0,98 на квадрат по 0,97 и имаме R на квадрат врз R на квадрат, значи делено со 1. Дигитрон ни треба. Значи 0.98 по 0.98 по 0.97 е еднакво 0.93, ова се заокружува нагоре. Значи, имаме 1 минус 0.932. 1 минус 0.932. Колку е тоа? Значи, плус минус плус 1 еднакво 0,068. Еднакво на 6,8%. Тоа е одговор на задачата.